ova video je posebno za neko je glušac. To sam jas. I živim za ovaj klas. Nađam rački za ovije kvačke. Zasega. So ova stega. Ама животов не е шега. Лице имам, ама глас немам. Оти сега овде не се спремам. Најдов нова загарка. И сега овде е таа барка. Управо за вратава треба шарка. Да. Ташно, деца. Ќе ја разберете и вие баба Меца. Баба Жаба. И стои мир. Тој си најде мир. Ама овде нема збир. Математика, мислев. Како Ајнштајн. Ја користам оваа жена. Знам дека таа е мојата вена. И на устата малко исопена, како реката. Надојде нам. Од Шар планина. Ама јас ја топам ова сланина. Да. Благодарам на сите. Чао. I love you all. Сите ве сакам. Денеска е 18. понеделник. Јануари 2021 година. Епа, надвор жешко е. Деца, ова е Австралија, не е Македонија. И жена ми слуша. Што зборувам јас? Се крсти само. Ама таа не е на мојата рама. Овде немам самар. Јас добив некој шамар, ама ќе издржам и тоа. Мислам, менталната слика. Тоа е најбитно. Како примате перцепција. Деца, перцепцијата треба да ја смените. От интелигенцијата е таа овде. Тука сте во овој рај. И не сте во крај. Затоа ти дете дај. Уживај во овој момент. Оти некој мисли, јас сум мрзлив. Ама јас не сум. Со излив, извинете, мозоков не е за шала. Та е мојата хала. Епа, ти си во таа мала. Дали ме разбравте? Да ги извадам овие очи. Оти некој мене ми точи, а јас викам, само ти скочи. Бори се со мене. Оти животот е еден. Биди вреден. Човек, мислев. Човек. Јас најдов еден лек. Затоа живеам во овој век. Благодарам на сите. Чао. I love you all.